Регата, не конвој. Тоа е патот кон Европската Унија за сите балкански држави. Европеизацијата е неопходна за регионот и Европа треба да дојде во Западниот Балкан, а не обратно, заклучија неколку европски и американски експерти кои говореа на темата проширување на европското семејство. Три главни проблеми во правец на проширувањето на Западниот Балкан се институционалните пречки во самата Унија, глобалната финансиска криза и билатералните проблеми меѓу земјите, смета Отон Анастакис од Универзитетот Оксфорд. So that is to show that there is this wider climate of ambivalence. Во Европа е распространето чувството на амбивалентност, што им дозволува на билатералните спорови да го запрат процесот на проширување. Како да се забрза интеграцијата на регионот? Учесниците нагласуваат со силен поттик укинување на визниот режим за сите. Поранешниот советник за националната безбедност во кабинетот на починатиот македонски претседател Борис Трајковски, Ислам Јусуфи, за Гласот на Америка вели дека Македонија има реални шанси до крајот на годината да добие визна либерализација од Европската Унија. Македонија има направено многу. Македонија е кандидат земја, очекува да добие датум за преговори за членство на Унијата. Покрај визата, датумот на преговори е важен чекор за Македонија во патот кон Европската Унија. Јас очекувам дека Македонија, тоа што има направено во рамките на визната либерализација, се големи работи, големи напори. Дали спорот со името околу Грција се наметнува како главна пречка на интеграцијата на Македонија во Европската Унија? Јас мислам дека Грција е земја кој фактично или историски има промовирано перспективата на Балканите и на Македонија за европски интеграции. Така се случи во 2003 година, кога беше Солунскиот самит во Солун, кога се одржи, Грција беше од тие активни учесници за промовирање на европската перспектива на Балканот и на Македонија. Исто така, Грција е еден од најголемите инвеститори во Македонија. Грција е исто така најмногу посетена земја од страна на граѓаните во Македонија. Исто така, јас мислам дека и Грција многу време има поддржено од аспект на напорите на Македонија за меѓународно поврзување или за разни билатерални и мултилатерални потреби. Соговорниците во Вудро Вилсон центарот заклучија дека бавниот процес на проширувањето на Европската Унија создава нервоза кај аспирантите во исполнувањето на неопходните критериуми. Јане Бојаџиевски, Глас на Америка на македонски, Вашингтон.